Православните верници денес го слават Покровот на Пресвета Богородица и споменот на мачениците од Влахерна. Празникот се прославува од 911-та година, кога заточените христијани во Влахерна спас и помош молеле од заштитничката на човечкиот род, Мајката Божја. Нивните молитви Богородица ги слушнала и на четвртиот час од ноќта се појавила пред нив. Додека траела вечерната богослужба, ја виделе Мајката Божја како стои над народот и со својот омофор ги закрилува сите луѓе кои се на бдението, кои се на молитвата. Му рекол тој: „Брате, ја гледаш ли царицата колку е убаво облечена и како не чува?“ „Да, брате“, му одговорил Свети Епифаниј на својот учител, рекол: „Да, ја гледам, ама и сите луѓе ја гледаат како таа не чува и заштитува.“ Оттогаш до денес празникот посветен на Покровот на Пресвета Богородица за православието е ден со посебно значење. Голем празник, поготово ние Новоселци го славиме. Така да, така, и од градот доваѓат луѓето, мислам, еден свечен ден и убав за сите нас. Нека дава Господ здравје на сите и на нас. Прославата на овој празник во Штип има посебна традиција, а годинава за прв пат верниците се собраа во новиот храм во Ново Село. Прв пат нова црква, прва служба денеска беше. Убава е, многу убава. Многу убава е, многу направија. Што вика братучетка ми ева. Беше старата, не можеш, а сега многу убава е, господин. Се е убаво, дотерано и имињата на сите иконки напишано. Традиционално во Штип празникот се прославува во Ново Село, а голема прослава на овој ден има и во Каменички Еленец.